кои се 10-те клучни работи од кои ќе зависи резултатот на изборите на 5 јуни. Нели ви личи помалце Бејли како лидер на опозиција, Тие не гласаат а британскиот амбасадор ко заменик лидер на опозиција, на пример, Не, еве не, Бејли, не. Еве Бејли ко Зоран Заев, Не, не, не гледам, а британскиот амбасадор ко Радмила Шекеринска, Не, не, гледам дека има голем напор. Ама нормално напор, ко застана за Заев и за Катица Јанева, нивни избори се тие. Не, не, не. Дали постои прекјутен договор на ВМРО-ДПМНЕ и Катица Јанева? Не, не постои такво нешто. Во центар ги открива тајните стратегии на големите македонски партии и на меѓународната заедница во однос на изборите. Црвенковски му одговара победа или пораз на Заев? Не верувам дека на Црвенковски во моментот би му одговарало да изгуби Заев, затоа што Зашо он би го поразувал Заев, кога може да го направи тоа Груевски? Да. Меѓународната заедница денес е као дете од катран. Кој ќе се допри до меѓународната заедница, губи на изборите. Таков негативен одиум кон меѓународната заедница немаше ни 2001 година. Не, не, не. Мислам дека не се толку влијателни. Зошто ВМРО-ДПМНЕ не ги отвора до крај криминалите на починатиот сопруг на Катица Јанева, поради кој беше сменет од македонската царина? Сум слушнал за сите тие работи. Во центар, понеделник, 22 часот на Канал 5 телевизија.